Да, се враќаме во студиото, како што најавивме, наш гостен е господин Дарио Николовски, директор на Агенцијата за енергетика. Господин Николовски, добро дојавте во студио 10, повторно се гледате. Добро е, недел, благодарам за поканата. Кога зборуваме за вашиот сектор, ајде да речеме, оно што најмногу ги интересира граѓаните се цените на електричната енергија, состојбата со електричната енергија. Имаше многу информации пред новата година околу неколку сегменти. Првиот е оној за повторното воведување на дневната ефтина тарифа, а вториот е за воведување и на една нова, нов таму сектор за тарифирање, таа мрежарена популарно, дали тоа ќе ја зголеми цената. Сега имаме некако појасна слика, јануарије. Како стоиме сега? Ќе се покачи ли електричната енергија за граѓаните или не? Нормално, ова се теми кои што допираат до стандардот на граѓаните и нормално да ги интересираат и добро е што имаме можност вака да ги појасниме токму пред нив. Цената во новата година започнува со намалување. Што значи тоа? Тоа значи дека пресметано во првиот блок цената на електричната енергија се намалува за 5%, додека во вториот блок и враќањето на дневната ефтина тарифа останува и понатака. Дури пресметано и во третиот блок има некое минимално намалување од 2%. Сите овие чекори кои што се преземаат и мерки се со една цел, а тоа е да го заштитиме стандардот на граѓаните, бидејќи сме свесни, поготово во на зима, дека и сите трошоци се зголемени и затоа сите мерки и политики кои што ги преземаат институциите се во тој контекст. Имаше повеќе отворени прашања околу цената на струјата, но и околу останатите сегменти што ги споменавте, тоа се дневната ефтина тарифа или и новиот момент околу мрежарината. Ќе кажам дека ако минатата зима, за која што сме свесни дека ја поминавме во светска енергетска криза, каде што имаше и многу црни прогнози и сценарија, дека можно е да се случи да имаме проблем со генерално и со снабдувањето на електрична енергија, дека ќе има рестрикции кои што мене ми е многу драго што не се случија. Зима во која што не дозволивме да сметките енормно се зголемат, цената на електричната енергија и сега веќе после една таква сезона, после еден таков период поминат во светска енергетска криза, врз основа верувам дека е тоа само заради успешните политики кои што се спроведуваат, дојдовме до момент да ја вратиме и дневната ефтина тарифа. Има многу коментари, свесен сум, околу тоа дали е временскиот интервал соодветен во кој што е вратена дневната ефтина тарифа, но според мене ќе кажам... Значи помеѓу 13 и 15 часот. Така е, дневната ефтина тарифа е вратена во период измеѓу 13 и 15 часот, тие 2 часа, дополнително оние часови, ноќните часови од 10 до 7 часот, тоа се 9 часа во текот од понеделник до сабота и цел ден недела. Кога ќе пресметаме, тоа е некаде вкупно и повеќе од 50% во една недела да имаме ефтина тарифа на електрична енергија. И сметам дека враќањето на дневната ефтина тарифа во тој денски интервал пред се е и заради тоа што имаме успешно реализирани инвестиции во обновливите извори на енергија, пред се во фотоволтаиците, тој период е и најсилно сонцето. Некои коментари што стигнаа до мене дека може би таа дневна ефтина тарифа највеќе ќе ја користат и пензионерите, да, се сложувам, дека највеќе ќе ја користат веројатно пензионерите, но според мене пензионерите па се една категорија на луѓе кои што имаат најголем допринос дадено во делот на создавање на оваа држава и мислам дека и на сите оние кои што имаат најголем допринос дадено треба и највеќе да вратиме. Впрочем, тука спаѓаат и сите останати кои што се грижат и внимаваат, имаат простори да во тие 2 часа и да ги сетираат своите апарати и мислам дека секоја можност плюс која што се отвара за заштита на стандардот на домашната кошничка е само добро дојдено. Да, кога зборуваме за мржарината, тоа беше најавено како од некои, како можна ставка која ќе ја зголеми вкупната сметка на крајот. Објаснувањето од надлежните беше дека не се работи за нова ставка, туку дека само се
раздвојуваат одредени параметри кои предходно постоеле во сметката, но сепак како што видовме сегаш, сега крајниот резултат мрежарината не ја зголеми сметката. Да појасниме, сметката на за електрична енергија на домакинствата се состои од електричната енергија која што ја достава универзалниот снабдувач од слободен пазар, дополнително на тоа има два дела кои што беа мрежа и дистрибуција. Е сега во делот на дистрибуцијата е додадена само подставка, а тоа е пристап до мрежа. И тоа е така заради тоа што во поедини моменти, бидејќи знаете, во кризата ние како држава ја субвенциониравме електричната енергија, се со цел за да не дозволиме да се зголемат сметките на граѓаните и во поедини моменти кога некој ќе ја погледнаше сметката, цената за мрежа и дистрибуција знаеше да биде поголема и од цената за електрична енергија. Ова е направено се со една цел да се да има фер пристап кон сите, сите да плаќаат свој надомест за мрежата, а со тоа се намалува за сите оние кои што имаат по еден стан или по една куќа и до 23% во делот на мрежарината. Овие чекори се преземени, чекори кои што се усогласуваат и со Европската регулатива, а за нас најбитно, нели на крај, е цената, севкупната цена на сметката која што ќе ја плаќаат граѓаните да се намалува. Ако зборуваме за прошлата зима и минатата зима и вие спомнавте, тогаш беше доста неизвестно, се зборуваше за можни рестрикции, за огромни цени на електрична енергија, тогаш се постапи кон моделот за субвенционирање на електричната енергија, за сметките да не бидат енормни, но ми се чини дека оваа зима немаме таква ситуација на енергетските пазари. Ми се чини дека цената на енергенците генерално не е толку непредвидлива како минатата година. На што се должи тоа? Тоа се должи бидејќи никој не очекуваше дека ќе се случи воена агресија на Русија врз Украина и во тој момент многу малку луѓе очекуваа дека ќе дојдеме до светска енергетска криза. Добро е што сметам ние како држава успешно го поминавме тој период и сега и ние, но и Европа и светот глобално сликата е веќе многу постабилна, состојбите се многу попредвидливи, а и цената на енергенците се во некои нормални граници за разлика од претходниот период кој што беше и заради тоа сметам врз основа на трие причини дека состојбата сега е многу попредвидлива, нормално и сега и сите се поискусни заради тоа што позади себе има веќе една таква состојба. Сметам дека како држава ние мораме кон овие круцијални работи стратешки да пристапуваме, да не дозволиме како држава ниту една криза да не допре, а преку тоа да допре и до граѓаните, бидејќи според мене се она што го прави државата, на крајот мора да имаат крајен бенефит, да имаат граѓаните. Да, кога зборуваме за тоа, за нашата енергетска слика, се разбира дека зборуваме за инвестиции во енергетски извори, она што е нај, да речеме, актуелно во последните години, тоа се тие фотоволтаици. Каква е состојбата на тој план, дали продолжуваме со таа стратегија. Бидејќи оно што го спомнувавте пред малку во поглед на дневната потрошувачка на енергија, тоа беше елаборирано и од дел и од познавачите и од експертите кои укажуваат на тоа дека треба да се внимава во поглед на фотоволтаиците кога ќе имаме најголем дел на вишоци на енергија со нив и дека таа стратегија треба да се гледа и од тој аспект, значи и да не се претера со тоа дневно производство на енергија, бидејќи ни треба и во останатите делови на денот. Сакам да дам свој став околу обновливите, пред се околу обновливите извори за енергија, бидејќи обновливите извори на енергија не само што ја сочинуваат енергетската трансформација на државата, туку се дел и од, според мене, уште од еден многу значаен момент, а тоа е и заштитата на животната средина. Ние сме свесни Скопје изминатите денови, недели, како и колку е загаден воздухот. Така да инвестиции во обновливите извори на енергија не значат само енергетска трансформација, туку значат и заштита на животната средина, нормално придвижување на зелената економија. Околу обновливите извори на енергија сметам дека нашата држава во периодот кој што е позади нас, и ја има една од најуспешните
гранки во која што ги има реализирано проектите. Зошто го кажувам ова? Заради тоа што ако некаде до пред започување на енергетската криза, сите години вкупно имавме реализирано инсталиран капацитет од обновливи извори на енергија околу само 17 мегавати. За овој период, од 2021-та, 2022-та до денес, ние веќе имаме инсталиран капацитет од над 600 мегавати капацитет на производство на електрична енергија од обновливи извори, кој што сметам дека и како треба да продолжи. Заради сите оние работи кои што ги напоменав на почетокот. Или во бројки споредбено некаде 2023-та, споредбено со 2022-та, за 150% раст во делот на инвестициите. Овие инвестиции треба да продолжат. Ние како држава се заложивме да ги олесниме процедурите, за да се зголеми и забрза начинот на инвестирање. Тоа го направивме пред се во инвестициите кои што се во фотоволтаици за поставување на кров, бидејќи покрај сите овие покрупни инвестиции кои што се секако битни, битно е да го придвижиме и делот во поставување на фотоволтаици на кров на домакинствата и нормално на правните субјекти. Така се врши и голема заштеда на финанси и за домакинствата и за компаниите, но и заштита на животната средина. И сметам дека овие бројки кои што ги споменувам, а кои што се и видливи со голо око каде и да прошетаме низ државата, бидејќи се гледаат реализираните инвестиции, се надевам дека ќе продолжат на соодветен начин и дека ќе успееме во целта да нашата држава ја направиме лидер во оваа енергетска трансформација во делот на обновливите извори на енергија и во регионот, се надевам и во Европа. Да, но најчесто кога зборуваме сега за обновливи извори, најчесто се спомнуваат фотоволтаиците. Ми се чини дека ветерните централи некако како да се запоставени во приказната, а исто така малите хидроцентрали кои порано беа доста поактуелни, сега многу помалку се зборуваат. Дали е тоа поради исплатливоста, дали е поради некакви присметки за енергетска ефикасност на овие системи? Знаете како, ние сме држава која што, ете, ги имаме овие можности. Имаме над 285 сончеви денови годината, но секако имаме изобили и на ветер и на вода. И она што сакам да го пренесам, бидејќи сме институција која што сме делот, стартот на инвестициите, поготово во ветерната енергија, ние сме тие кои што издаваме одобрение за мерење за ветер. Изминатата година е година во која што се издадени најмногу одобрение за мерење на ветер. Тоа значи дека покрај инвестицијскиот бум што се случи во фотоволтаиците, создадена е основа и постои сериозен интерес околу делот на инвестирање на инвестиции во обновлива енергија, односно од производство на електрична енергија од ветер. Имаше неколку кои што беа напоменати и кои што се уште вршат мерења предходно, тоа беа стратешки инвестиции, но има и многу нови. Дел од нив се реализира, тоа е ветерниот парк во Богословец Свети Николе. Дооформувањето се работи на дооформување на државната институција на ЕСМ на ветерниот парк во Богданци. Неколку се во тек кои што веќе се градат и се надевам многу брзо ќе бидат изградени, еден од нив е во исто така во Богданци, и сметам дека сите овие можности кои што отвараат можност да се произведува електрична енергија од обновливи извори се добродојдени. Тука ќе ги споменам исто така и веќе неколку реализирани инвестиции и од биогаз кои што се исто така многу битни бидејќи тоа е склоп на производство на електрична енергија од обновливи, да, но и тука поврзано е заедно со земјоделските активности. Така да, оваа тенденција и оваа можност продолжува и треба да, само како држава, да ги олеснуваме процедурите и да ги пратиме инвестициите. Да, кога зборуваме ете за тие инвестиции во енергетски извори, оно што беше најактуелно во периодот беше тендерот за Чебрен, кој очигледно дека на некој начин пропадна сега до сега, не знам што ќе се случува понатаму. Таа приказна околу Чебрен и Галиште се врти веќе со децении, ми се чини, не знам, на 20 пропаднати повици или тендери, не знам како е постапката. Гледаме дека повторно тоа не профункционира, но и овој модел кој беше
избран да се граде беше на остра на остра критика на дел од експертската јавност, поради тоа што се дава дел од енергетските капацитети на инвеститорот, дали е тоа исплатливо, дали не, дали е подобро како држава сами да го градиме или не, со кредит или со своји средства, не е без разлика. Сега, докај сме со оваа приказна? Повторно ли се враќаме на почеток? Повторно да бараме модел за изградба, дали инвеститор, дали сами? Докаде сме со тоа, со Чебрен и со Галиште? За мене, од енергетски аспект, Чебрен е многу значен проект, кој што треба се реализира што поскоро. Многу ми е криво што се потрошени 20 години и толку неуспешни обиди во реализација. Околу Чебрен има многу коментари. Исто така криво ми е што дел од нив се може би и со политичка позадина, но секако експертската јавност ја почитувам и ќе ја почитувам. Дел од експертите биле вклучени, оние кои што ги даваат своите коментари и во дел од предходните постапки кои што исто така биле неуспешни. Последната постапка можам да кажам дека беше визибилна, дека имаше голем број на пријавени компании и дека најголем дел од компаниите влегоа и дојдовме до завршната фаза. Она што можам од овој момент да го пренесам, кога веќе и оваа постапка пропадна, со оглед на тоа што овој пат грчката компанија не ги исполни своите услови, а тоа е дека треба да се направат многу брзо, многу соодветни анализи, да се земат во предвид сите мислења и коментари и како држава да се одлучи на кој начин ќе се продолжи. И јас сметам дека мора да се подржи што е можно побрзо, но да се направат пресметките и пред се финансиските анализи. Ако се прашувам, секако е подобро да имаме инвеститор од приватниот сектор, заради тоа што со тоа нема да допреме до јавниот долг, бидејќи знаете, од буџетот на државата, кој што е некаде над 5 милиарди, делот тоа одат за плати, делот и за здравство, делот и за пензии, и знаете, ваква една голема инвестиција можно е да го оптовари буџетот. Но сепак се сложувам дека можно е, дека и треба да се размислува да ако има опции и со домашни средства и со и државата сама да го изгради, да го изгради. Но најбитно, на крајот ми е да кажам дека како и да е, овој проект е клучен во делот на енергетската трансформација и во стабилизирање на енергетскиот сектор и кога ќе се направат сите финансиски анализи, кој начин е најсоодветен да веднаш да се продолжи кон негова реализација, бидејќи еден многу крупен проект кој што предвидува над 333 мегавати обновливи извори на енергија, централа која што, знаете, таа хидроцентрала се разликува од фотоволтаиците кои што произведуваат само во одреден дел од делот енергија, така да сметам дека што е можно побрзо треба да се донесе повторна одлука на кој начин ќе се продолжи со реализација на овој проект. Добро, одлука очигледно нема, но има ли некакви размислувања или анализи? Еве, сега да го земеме искуството и од овој тендер, како би проложиле понатаму? Дали повторно ќе се води на ист повик, со исти услови, или мислите дека се размислува може би за друг модел некако? Се размислува секако за друг модел. Најбитно це е да се види кој модел највеќе ќе одговара за државата и кој модел најмалку ќе ја оптовари, а ќе донесе најголем бенефит, бидејќи преку бенефитот за државата, тој е бенефит за граѓаните. Многу држави вакви инвестиции ги користат и преку соработка со Светската банка, ММФ, ЕИБ, ЕБРД и така натаму, институции кои што финансираат вакви проекти, така да треба да се земат сите опции во предвид, но пак ја напоменам, што и да се прави, треба да се прави многу брзо, за да не дозволиме повторно години и години, како годините кои што веќе изминале, за да се реализира овој значаен проект. Предпоставам дека ова е поврзано и со работењето на РЕК Битола, бидејќи таму постоја предходно рокови до кога термоцентралата ќе работи на Јаглен. Не верувам дека тогаш ние ќе имаме капацитет скоро да прекинеме со работа со РЕК Битола на овој начин. РЕК Битола, ТЕЦ Неготино, тоа се капацитети кои што се направени некаде од прилика околу 1984 година. Тоа се руски капацитети, тоа се пред капацитети кои што се пред многу години изградени. Свесни сме колку брзо напредува технологијата, а и свесни сме дека целта на Европа пред се, ама и на сите држави е да
фосилните горива веќе се изоставаат од употреба, бидејќи знаеме дека и се загадувачки. Меѓу другото, чебрен беше дел од еден дел од мозаикот кој што значеше трансформација кон обновливите извори на енергија, но и покрај чебрен владата размислува за трансформација на овие постоечки објекти кои што според мене па беа столб во енергетската криза кога најмногу ни треба, тука беа да допринесат со своја производство на електрична енергија за да не дозволиме ценовни шокови на електричната енергија, но веќе од кога се стабилизираа работите, мора да се планира што со нив. Плановите се дека и РЕК Битола и ТЕЦ Неготино треба заедно со нашите стратешки партнери од Соединетите Американски држави, за кои што веќе се планирани да се направат и визибилни студии, да се трансформираат во когенеративни централи кои што ќе работат првенствено на газ, а потоа и на водород. Во водородот е иднината во енергетиката и сметам дека овие два капацитети кои што се сериозни и кои што се сите овие години позади нас столб, треба да работиме на тоа да ги трансформираме во чиста енергија во овој контекст на кој што споменав, а тоа е во гасно-водородни централи. И сметам дека со сите анализи кои што се прават моментално и во контекст на овие централи треба да се размисли исто така начинот на кој што ќе ги реализираме и исто како и за Чебрен. Дали тоа ќе биде приватна инвестиција во која што државата ќе нема финансиски импликации или државата ќе најде средства и таа ќе инвестира или било кој друг начин кој што ќе биде во корист пред на државата. Да, добро. Ви благодарам за овој разговор. Ви благодарам и на вас. И со ова интервју со Дарио Николовски, директор на Агенцијата за енергетика, го завршуваме и ова Студио 10. Почитувани, ви благодариме на вниманието и на довербата и се разбере. Останете со програмата на Телевизија 24.